Со финансиска помош на UNDP, Дојран ќе изработува два инфраструктурни и основни проекти кои треба да помогнат за развој на туризмот. Оваа општина е меѓу четирите кои како најнеразвиени туристички потенцијали треба да ја зголемат својата понуда. Со 420.000 денари во рамки на проектот ќе се финансира документацијата за локалниот пат од село Ѓопчели до параглајдерската писта, а со 198.000 денари проектната документација за изградба и реконструкција на пешачката патека во Дојран. Летово локалната власт најави дека и со европски пари од прекогранична соработка работат на проекти за развивање на туризмот како една од основните занимања на локалното население. Ние како општина Дојран во моментов имаме аплицирано и е во завршна фаза од почнувањето на реализација на тие проекти, односно имаме три проекти за прекогранична соработка, два со Грција и еден со Република Бугарија. Сите се однесуваат за заштита на езерото, за збогатување на туристичката понуда. Подетални информации можам да ви дадам и за оној со Бугарија, бидејќи е исто така пред потпишување, тој се однесува за заштитени објекти, односно ние во нашиот случај ќе имаме реконструкција на Саат кулата со пропратни патеки до Саат кулата, пропратни патеки до турскиот амам, а со тоа ќе ја зголемиме и самата понуда за туристите. Значи, инвестираме доста во културно-историскиот туризам, затоа што тоа ќе ни донесе зголемување на туристичката сезона, односно нема да го имаме тој летен туризам само за време на летната сезона, туку ќе го прошириме во текот на пролетта, есента. Тоа ни е и целта, значи Дојран да функционира во текот на целата година, затоа и ги спремаме тие проекти. Од Министерството за локална самоуправа сметаат дека на овој начин ќе им помогнат на општините да го направат првиот голем чекор кон обезбедување средства за реализација пред се на инфраструктурни проекти. Оттаму додаваат дека тоа ќе отвори нови можности за локалното население да развие мали семејни бизниси, со што ќе се отворат нови работни места, што ќе создадат услови туристичките потенцијали да станат туристички дестинации, а локалниот туризам да има значајно влијание на локалната економија. Од друга страна, сметаат дека тоа ќе биде мотив повеќе млади луѓе да останат и да живеат и да работат во своите општини. Во рамките на проектот реализиран со поддршка на UNDP, направено е и мапирање на туристичките потенцијали на југоисточниот, источниот, скопскиот и на Пелагонискиот плански регион. А општина Дојран успеала да обезбеди и реализација на втората фаза за урбанистичко подобрување и опремување на пешачката патека покрај Дојранското езеро.